Вистинска љубов е приказна која нема да ве остави рамнодушни. Овој филм кој е во целосна продукција на Канал 5 и се раскажува за една голема љубов која се случила на почетокот на Втората светска војна во Велес. Во овој дневник Мирјана Трпчевска разговара со еден од главните актери. Мира, кога гледачите на Канал 5 ќе може да ја гледаат премиерата на овој филм? Најнапред добро вечер, значи на 14 февруари за денот на влюбените од Канал 5 Вистинска љубов, прв игран филм во собствена продукција. Разговараме со еден од главните актери, Борче Начев. Борче, добро вечер. Добро вечер. А кои се вашите импресии од снимањето на филмот и може ли да ни кажете за која приказна и каква приказна нели е главната тема на филмот? Па се на се додека снимавме доста се забавувавме, нели? Поминавме еден доста интересен процес на создавање на овој филм. Приказната, како што кажува самиот наслов, се работи за една вистинска, искрена љубов. Действието на филмот се случува пред почетокот на Втората светска војна за едно семејство, мајка, татко и син, кој што ќе се заљуби во една девојка. И еве да не откриваме сега понатаму се што се случува во филмот. Ти играш главната улога, но покрај тебе, нели нашите гледачи и целата македонска јавност и пошироко може да ги видат и значи Благоја Чоревски, Катица Иванова и многу други. Да. Кои други актери, по која режија и сценарио се правеше филмот така? Значи филмот е во режија на Јани Бојаджи, сценариото е на Сашко Насев. Десетина ликови има, се појавуваат Снежана Коневска Руси, Ирена Илиевска, како што веќе рековте, Благоја Чоревски, Катина Иванова. Тоа се дел од главните улоги и некои епизодни улоги. Ова е една историска приказна, едно сведоштво, предпоставувам. Сега ќе видиме како тоа ќе изгледа нели на филмското платно. Дали може би действието се одвива во Велес, дали може би снимавте на автентични локации, како и што велат да речеме раскажувањата? Дел од локациите се автентични, дел се нели позајмени, земени, дел се изработени како сценографија, но поголемиот дел се автентични. И Велес е стварно доста инспиративен со сите тие музеи што ги има, со сето тоа што ни беше понудено таму. Тоа е тоа, значи и вие секако со нетрпение претпоставувам го очекувате нели промоцијата на филмот која што реков ми за нашите гледачи за пошироката јавност ќе се емитува на 14 февруари на денот на влюбените. Сака малку да ве прашам околу фабулата на филмот Вистинска љубов. Во која смисла вистинска љубов? Како биле вистинските љубови тогаш и сега? Како ја доживеавте вие вистинската љубов? Па мислам дека нема некоја голема разлика во кога се работи за вистинска љубов, дали е тоа пред 100 години или се случува денес или се случува пред векови и векови. Кога е во прашање вистинска љубов, тогаш е навистина тоа правото чувство, нели? И јас секогаш кога ќе се спомне што значи вистинска љубов, прво на памет што ми паѓа е нели она првото послание на светиот апостол Павле до коринтијаните кога зборува за љубовта, да зборувам на сите човечки и ангелски јазици, ако љубов немам, ништо не сум. Според мене тоа е точната дефиниција за љубов. Но сигурно тогаш љубовта сигурно била посилна, таа вистинска љубов со оглед на целата констелација нели општествена во тие времиња пред почеток на една голема светска војна. Може би од моја страна наивно, ама јас и денес верувам во вистинска љубов. Без разлика што светот е свртен повеќе кон материјалното и нели сите тие други работи, сепак кога се случува љубовта се случува бескомпромисно. Јас ви благодарам што ве откривте мал дел од она све што е поврзано со филмот Вистинска љубов, кој што уште еднаш да ја најавиме, ке се случи на 14 февруари, ке има промоција на програмата на Канал 5 телевизија. За терминот гледачите ке бидат дополнително информирани, значи за денот на влюбените, Вистинска љубов на Канал 5.